На денешната 22-та седница на Советот на општина Кочани, советниците најмногу се задржаа и дискутираа за првата точка од дневниот ред, која се однесуваше на извештаите и работењето на општинските основни и средни училишта во првото полугодие од учебната 2018-2019 година, како и за програмите за екскурзии за учениците од двете средни училишта и за учениците од основните училишта во општината. Потоа беше разгледан извештајот за работењето на јавната општинска установа Библиотека Искра за 2018 година и програмата за работа за 2019 година. Беше разгледана информацијата за санитарно-хигиенската и техничка состојба на предучилишните и училишните установи, како и на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова во 2018 година. Советниците ја разгледаа и усвоија информацијата во врска со планот за наводнување во земјоделието на подрачјето на општина Кочани за 2019 година и информацијата за малолетничка деликвенција на подрачјето на општината. Покрај овие точки на дневен ред се најдоа и извештаите за реализација на програмите за работа на општинските спортски сојузи, Општински фудбалски сојуз, Сојуз на училишни спортови и Сојуз на спортови на општина Кочани во 2018 година, а беше изгласан и извештајот за реализација на програмата за изградба и одржување на општинските патишта и улици во општина Кочани за 2019 година. Советниците ги разгледаа и останатите точки од дневниот ред кои се однесуваа на аплицирани и реализирани проекти во периодот јануари-декември во разни институции, како и предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за извршување на буџетот на општина Кочани за 2019 година.